После неколкуте неуспешни тендери, Штипското јавно предпријатие Стипион повторно објави тендер за оператор со кој ќе се врши наплата преку SMS пораки за паркинг места на подрачјето на општина Штип. Верувам дека во најскоро време, може би за месец ден веќе и тој тендер ќе излезе, така да ќе дојде до имплементација на овој SMS паркинг систем во нашите паркинг места, па верувам дека и граѓаните ќе бидат задоволни. Се надевам дека и добивката на јавното предпријатие Стипион со овие SMS пораки ќе се зголеми. Минатата година Стипион забележа приходи од 5 милиони денари од паркирање, а исто така забележа неизголемен интерес кај граѓаните за годишни карти, кои изнесуваат 1000 денари. Значи, имаме зголемување, многу, така да речем, зголемување, многу зголемен интерес на граѓаните за баш на овие годишни паркинг места. И верувам дека тука ќе имаме зголемување, а ќе имаме пат на денните потрошувања на билети. Инаку, јавното предпријатие Стипион во следниот период планира да ги зголеми паркинг местата на оние улици во Штип каде има поголем застој во сообраќајот.